Другари и другарки, народни представители, во овој момент, во ова историско место Свети Отец Прохор Пчински и на овој историски ден Илинден, кога објавувам да е отворено првото антифашистичко собрание на Народното ослободуење на Македонија, душата ми е преполнета со радост и пред премрежените очи гледам како се раздвижиле сите реки, од Пчиња и Вардар до Места и Бистрица, запљускувате целата македонска земја, сакајќи да измијат од македонскиот народ десетвековниот ропски срам од пропаста на Самуиловата држава, за да се роди денеска нова, светла и слободна македонска земја. Со овие зборови велешанецот Панко Брашнаров го отвори првото заседание на АСНО. Дочека да ја види Македонија слободна и независна. Дочека да го види она за што се бореше целиот свој живот, од Илинденското востание до вториот Илинден во 1944 година. Затоа и говорот му беше толку вдахновен и инспиративен, а гласот растреперен и возбуден. Но не и се радуваше многу на слободата за која цел живот се бореше, зашто таа иста македонска држава по 7 години го испрати на озлогласениот Голи оток, каде што заврши неговиот живот. Почина на остриот Голоточки камен на 13 јули 1951 година. 60 години никој не успеа да го пронајде неговиот гроб. 60 години никој не се потруди да открие каде се неговите посмртни останки. 60 години никој не му положи цвеќе на вечното почивалиште. КОТ тргна во мисија да ја исправи децениската неправда кон човекот што ја задолжи Македонија. Според официјалните документи, Брашнаров починал од воспаление на срцевиот мускул, но неговите современици кои го виделе на Голи оток раскажуваат дека Панко умрел како последица на претепување и мачење. Тортурите врз затворениците биле страшни, раскажуваат тие. Голем дел од нив веќе не се меѓу живите, но сѐ уште е жив творецот на Голи оток, тогашниот генерал на УДБА Јово Капичиќ. Тврди дека не го познавал Панко Брашнаров. Ništa o njemu ja ne znam i ne vjerujem ja pola toga što vi pričate. Da ga je neko bio na Goli otok, to je laž. To je jedna potpuna laž. Jer na Goli otok nisu išli, mi smo mogli sve da ih pobijemo u vagon pa da ih bacimo u more. A što se tiče nekih koji su umrli na Goli otoku, ima, da je umrlo od bolesti. Ne od tuče, nikad. Името на Јово Капичиќ во историјата ќе остане запаметено по Голи оток. Како заменик министер за внатрешни работи на Југославија, тој имал командна задача поврзана со логорот на озлогласениот остров. Но и по повеќе од 60 години од формирањето на Голи оток, Капичиќ негира речиси сѐ. Savezna UDBA nije nijednog nikad čovjeka uhapsila. Nije se ona bavila tim, ona je organizacija koja kontroliše opšti smjer tih stvari. A ko to radi? Republike za sebe, opštine za sebe, nekakve male stanice policijske. I one nađu za potrebno da nekoga čovjeka ocrne ili ga prikažu onako kako jeste, spakuju ga i pošalju ga na Goli otok. I to je bilo naopako, to je bilo štetno, to je bilo žalosno, ali je bila gužva jedna takva, to je ratno, poluratno stanje. Токму во таа гужва, како што Капичиќ го нарекува повојниот период, во 1948 година, со избивањето на спорот меѓу Југославија и Советскиот сојуз поради резолуцијата на Информбирото, Брашнаров јавно застанува против ставот на Комунистичката партија на Југославија и се изјаснува за резолуцијата. Верувал дека на таков начин им служи на интернационалните идеали на пролетарската револуција. Низ цела Југославија започнуваат политички апсења на оние кои не мислеле како маршалот. Во тоа време, Брашнаров е пратеник во Македонското собрание, па со пратеничката плата им помага на семејствата на Македонците веќе затворени по информбировска линија. Заради ова, набргу и тој станал трн во окото на УДБА. Другови, дозволите ми да кажем само пар речи о нашим слабостима, о нашем политичком животу. Имате у последње време не мало таквих појава као што е, рецимо, локализам, као што е помало и шовинизам. Комунисти су заборавили на шире интересе читаве заеднице, неки комунисти гледају само свој најужи круг. Ми смо море крви пролили за братство и единство наших народа. Е, нећемо никоме дозволити да нам дира или да нам рује изнутра, да се руши то братство и единство. Кон крајот на декември 1950-та, 68-годишниот Панко е притворен, а шест месеци подоцна со решение е упатен на Голи оток. Качен е на воз и заедно со голем број други Македонци испратен на островот на смртта. Дел од нив умираат по пат. Брашнаров сепак успева да го издржи патот, но на Голи оток не издржува ни една недела. Неколкумина Македонци кои го преживеале Голи оток се сеќаваат на средбата со Панко. Вевчанецот Светозар Чочоровски во своите мемоари раскажува: Панко имаше 68 години, но личеше како да има 90. Беше тотално исцрпен. Не можеше да стои на нозе. Не прозборе ниту збор. Туку само гледаше некаде далеку во празно. Велешанецот Јордан Мецановски вели: Последен пат го видов Панко Брашнаров пред санитарниот јазол неколку дена пред да почине. Кога излегов од него, кон клозетот доаѓаше Панко, наметнат со ќебе. Гол. Го причекав да дојде да го прашам во кој павилјон е распореден. Ми рече дека е во павилјонот број 6. Како е, го прашав. Не ме бидува. Ме тепаа. Ова не биле луѓе. Ова биле ѕверови. Уште еден негов сограѓанин го видел Брашнаров на островот. Аче Ќучук раскажува: Работејќи во мензата го здогледав Панко. Се упатив кон него. А тој одеше придржуван од двајца што го носеа под мишка. Сакав да го охрабрам. Безуспешно. Ми рече: „Аче, мене веќе не ме бидува. Јас сум исцрпен. Се сврши со мене работата. Нема да се видиме веќе. Да знаеш.“ И не го видов повеќе. По неколку дена слушнав дека умрел. Го плачев како татко. Од тој момент никој не знае каде е неговото мртво тело. Според едни, тој бил закопан на Голи оток. Според други, гробот му бил во блискиот град Бакар, а според трети, телото му е фрлено в море. Нека неко пође у општину Риека, тамо ће наћи негде гроб. Сад, дали су их бацили у псеће гроблје или у гроблје, ја то не знам. Али су тамо сахрањени. Нема истини прича да су бацени у море, да... Не, ма како може тело у море? То треба да плови данима и данима и да се скупљају рибе и да смрди, да излази. Па то је глупост. Што им то треба кад постоји земја? Ако му се верува на Капичиќ, теоријата дека Брашнаров станал храна за рибите не е точна. Неговото тело би требало да е закопано в земја, на тлото на Хрватска. Хрватските ветерани од Голи оток се поорганизирани од македонските. Имаат свое здружение кое работи многу активно. Драган Бешкер е нивни секретар и самиот поминал низ слично истражување како нас, барајќи го гробот на својот дедо кој починал на Голи оток. Неговото искуство ни беше од огромна помош. Kad sam pročitao knjigu Ivana Kosića, inače jako odlična knjiga, izvanredna, Goli otok, Titov najveći konclogor, ja sam se javio autoru i nakon kraćeg razgovora on me uputio drugim svojim, kako bi rekao, sudrugovima koji su bili na Golom, međutim informacija nije bilo. Kao što i u knjizi piše i što su oni sami svjedočili, dosta je ljudi nastradalo, nisu oni znali točno koliko. Brojka se je kretala od par stotina pa čak do, hajmo reći, 1000, ali vrlo, znači, nepouzdano. Njihova su iskustva sljedeća, to je bila ta nepoznanica sa grobištima. Oni su svi znali da je dolje nastradao ne mali broj ljudi, najviše baš '51., čak mislim 260 '51., prema evidencijama koje su dostupne iz saveznog, iz UDBA-e iz Beograda. Ukupno njih smo pronašli 450, oko 450 smrtno stradalih, najbolje rečeno. Oni su znali, i to i budući da su u više navrata posjećivali Goli otok, da dolje groblja nema, nema ni grobišta, ali oni su i svjedočili da su ljudi dole privremeno bili sahranjivani do prevoska, do deportacije na kopno. Кругот се стеснува. Според искуството на Бешкер, телото на Панко Брашнаров можно е да е закопано на Голи оток. Ова се совпаѓа и со сведочењето на уште еден голоточки затвореник и современик на Брашнаров, велешанецот Јордан Лазаревски Цвајот, кој тврди дека лично го закопал Панко на островот. Но освен ова сведочење, друга потврда немаме. Иван Косиќ, 90-годишник кој во Титовиот логор бил 5 години, дошол до многу значајни податоци за починатите на Голи оток кои ги објавил во својата книга. Po onome kako sam ja, do zaključka koga sam ja došao, 801 ima u svoje ime oznaku da su Makedonci. Кој е био најстариј, кој е умро? Najstariji je bio Brašnarov. Brašnarov. Јел вие памтите Брашнарова? Ne, nisam nego. Кога Македонца познаете? Poznajem Lazarevskog. Кажете да познаете Лазаревског, он у неговим сеќањима тврди да е након смрти Панке Брашнарова, он лично га сахранио неких 150 метра изнад амбуланте. Јел било тоа могуће? Je. Je bilo moguće. Ова го потврдува и претседателот на Хрватското здружение на голооточките затвореници, Павао Равлиќ. Тоа апсолутно било могуће, барем као привремено окапање. И 86-годишниот Равлиќ е поранешен политички затвореник на Голи оток, исто време кога таму бил и Брашнаров, но не го познава лично. Раскажува дека 1951 година, кога Панко умира, била најтешката за голооточките затвореници. Тогаш починале и најголем број од нив, но местото на нивното погребување било мистерија. Нико не смее питати кој е, шта е, него зна се да е мртав, да га треба сахранити. Dugo se nije znalo gdje se sahranjuju mrtvi. Groblja nigdje nije bilo. Ja nikad groblje nisam vidio. Kad je neko umro, kad je neko ili su ga ubili ili šta se s njim dogodilo, on je nestao i više ga nije bilo. Kamo su s njim, ja to nisam znao. Ali sam poslije, proučavajući to sve skupa, sam došao do toga da su neke sahranili i na Golom otoku. Ма нема, то е камењар, бре, то не можеш скопати више ноќи да копаш. То е камењар. Jovo Kapičić laže sve po redu. Laže. Jednostavno laže. Единственото место да дознаеме кој лаже, а кој ја зборува вистината, е Голи оток. Ова е патот кој стотици луѓе пред повеќе од 60 години ги одведе во смрт. Патеката која пред точно 60 години ја помине и Брашнаров и по која жив не се врати. Како ги одминуваме оние 3 наутички милји или нешто помалку од 6 километри колку што има до островот, така возбудата станува сѐ поголема. Измешани чувства, намачнина од помислата на ужасите што таму ги преживувале казнетите и медитеранската свежина со која изобилува питомиот залив. Адреналинот е сѐ поголем. Ќе го најдеме ли гробот на Панко? Што ако тој не е обележан? Што ако тој воопшто не е тука? Прашање по прашање, а одговор нема. но блиску сме. Со нас е и Владимир Бобинац. На Голи оток поминал 2,5 години. Сега овој 90-годишник ужасите од логорот им ги прераскажува на генерациите, за да не се заборави и да не се повтори, вели тој. Sa desne strane uz more bilo je načinjeno pristanište za brod. Brod koji je dovodio ovdje nove grupe kažnjenika. Taj brod imenom Punac, svi kažnjenici pamte dobro taj brod. On bi, dakle, dolazio tu u uvalu i tu bio iskrcaj kažnjenika iz broda. Prvo, kada je brod došao ovdje, utihnuli su brodski motori. Mi smo u brodu od bakra do Gologa, a mi ne znamo gdje idemo na Goli, mi ne znamo to. Mi smo klečali u brodu. Mi smo svi u brodu klečali, ruke na leđa, klečali. Kada su utihnuli brodski motori, to je bilo tu, a mi to ne vidimo. Šta je tu, ne? Tada je u brod su iskočili neki ljudi. A ti ljudi koji su iskočili u brod, njih 10, 12, 14, svi su bili odjeveni nekakvu robu, jednako, od grubog nekog sukna su skriveni. I ti ljudi su, a mi više ne klečimo. Mi smo se u brodu digli, mi ne znamo što će biti. Kaže, možda će nas baciti negdje u more, ili ćemo biti streljani, mi ne znamo. Ljudi stoje rame do rame jedan od drugoga, jer tako smo možda i jači kada smo u masi. A ti ljudi koji su iskočili u taj brod, jednom se iz te mase vuku čovjeka, čupaju čovjeka i dvojice ga prebijaju. Панко Брашнаров бил во осмата група која на островот стигнала на 6 јули 1951 година. Претепани и понижени, збунетите грешници за Комунистичката партија ги чека нов шок, големиот линч. To je bilo ona strahota. U žici oko 2000 ljudi je bilo postrojeno u jedan vrste dve, licem okrenuti jedno prema drugomu, i sada su novi kažnjenici morali proći kroz taj stroj, a tu su prebijali ljude. Inače, ovim nebom odzvanjali su povici: „Udri bandu, udri bandu, udri bandu.“ Mi smo ovdje morali se skinuti, ostaviti svoju robu, dobili smo dobačene stare vojničke uniforme, prnje ili dronjke, svi smo postali sada odjednom jednaki. Ušli smo u tu žicu, prebijeni, mnogi nisu ni uspjeli stići do te žice, jer su prebijeni, polomljeni, jednostavno bili izbačeni iz toga stroja i ostali ležati, dakle, izvan toga stroja. Kasnije uneseni u žicu. Како сте ви издржали, Шпалиќ? Ja sam prošao taj stroj, iako me jedan iz tog stroja kažnjenika tako kamenom koji je uhvatio, mene hvatio odozdo u lice. I to je jako krvarilo. Tako da sam bio sav krv od toga. I došao sam do kraja, tada sam s nekim redom svrstan između onih 15 kazneničkih paviljona, uz jedan paviljon, i tako smo stajali mi svi prebijeni u zidu, rukama na leđima. Nema više povika „Udri bandu“, možda poneki usputni udarac šakom u leđa. Tada mi je prišao jedan čovjek koji je tako podigao moju glavu i gleda povrede. U njegovim očima sam vidio da nema mržnje. Kasnije sam saznao da je to kažnjenik, liječnik doktor Nikola Nikolić. Низ шпалирот од луѓе поминал и Панко. 2000 луѓе, 4000 раце крвнички го удирале стариот и изнемоштен револуционер. Брашнаров не издржал, паднал и бил исфрлен од стројот. Јордан Лазаревски се сеќава на тие моменти. Гледав како некој човек лежи, а оние што поминуваа покрај него ќе го чукнат со нога. Кога се приближив, го видов. Пред мене лежи чичко Панко. И покрај строгите наредби се наведнав, го зедов врз себе и се упатив кон амбулантата што беше оддалечена над 200 метри. Носејќи го врз себе, чувствував како дише. Го однесов во амбулантата. Вечерта пред бараката ме изнесоа. Беше поставен строј. Ми рекоа дека сум направил грешка што сум го однел човекот во амбулантата. Ме натераа за казна неколку пати да поминам низ стројот. Ме тепаа. Ja sam bio u paviljonu broj 3, preko puta mene je bio paviljon broj 2, a tamo je bio takozvani centar u kojemu je bila uprava našeg gradilišta. I tamo su stajali iselnici koji nisu tada nikoga tukli. Ali to su bili ljudi skloni UDBA-i koji dočekuju i sad ljude tuku ono u najozbiljnijem smislu, tako rekoć do besvijesti. I kad se recimo vidi da je taj već ili izvan svijesti ili recimo da je možda i na samrti, onda ga se slalo u bolnici doktoru Nikoli Nikoliću. A sad, apropo toga, kad se kaže bolnica, pa to je ipak kao nešto dobar znak, imate bolnicu. Taj doktor Nikola Nikolić, da bi imao najosnovnije sredstvo za rad, a to su liječničke slušalice, nije dobio normalne slušalice za to, nego je kod jednog mehaničara došao reći: „Čuj, ne mogu dobit prave slušalice, ali ti bi meni kao mehaničar mogao napraviti po mojim uputama.” I doktor Nikola Nikolić je govorio ovomu Đuri Biliću šta da radi i na taj način je doktor Nikola Nikolić za svoju bolnicu dobio slušalice. Токму докторот Николиќ е еден од потписниците на записникот за смртта на Брашнаров. Не можејќи да го издржи крвничкото тепање во шпалирот од затвореници, слаб и изнемоштен, во логорската болница е примен на 8 јули. Медицинската белешка за смртта упатува на срцев удар. Иако умрел денски, затворениците не виделе каде е однесено неговото тело. Kad su mrtve nosili iz ovoga, ovim stepenicama, mrtve. A to su paviljoni. Mi, svi kažnjenici su morali ući u taj prostor. To je bio zid, imao je šest prozora na ovom mjestu. Svi smo morali u paviljonu stati ovako, ruke na leđa, glava dolje, na prozore se zastirale dekama i tada mi znamo da se nose mrtvi. Iz ambulante nose mrtve, dakle, iz žice na Mirogoj ili druga groblja gdje su ih odvozili. Сепак, Јордан Лазаревски Цвај тврди: Ни беше речено да го закопаме. Го зедовме телото на чичко Панко и го однесовме околу 160 метри над амбулантата. Таму му ископавме гроб. Во наредните денови по наша иницијатива направивме крст и го поставивме на гробот. По крстот се разликуваше од другите гробови. Кон ова место, кон гробот, погледнував и тогаш кога втор пат ме донесоа на Голи Оток. На гробот сѐ уште ги чувствував слабите отчукувања на неговото срце. Јордан Лазаревски Цвајот, велешанец кој бил на Голи Оток, тврди дека тој го закопал Панко Брашнар веднаш по неговата смрт. Според неговите зборови, гробот на Панко бил на 150 метри над амбулантата, што би требало да значи дека Панко бил закопан некаде овде, на местото каде што сега се наоѓаме. Но тука нема никакво обележје. Згора на сѐ, збунувачки се и сведоштвата на уште двајца Македонци кои заедно со Брашнаров биле на Голи Оток. Јонче Фотев во своите сеќавања вели дека еден ден кога шетал крај брегот на Голи Оток во 1954 година, забележал некакви лимени сандаци на кои биле испишани имиња на покојниците. Беа мошне оштетени од солената вода, но сепак уште добро се читаа имињата. Се стресов кога на една од тие кутии го прочитав името на Панко Брашнаров. Меѓутоа, Тане Танески од охридското село Белчишта раскажува друга верзија. Тој вели дека дента кога починал Брашнаров, го испратиле на работа во болницата. Таму го видел мртвото тело на Панко покриено со чаршаф. Танески вели дека телото го видел уште еднаш на бродот, но не знае дали го однеле на копно за да го погребаат или го фрлиле в море. U početku su, kad su bili samo prvi nekoliko mrtvi, zakapali na Golom otoku. Znam i po tome što su u 950. godini, pričao mi je jedan naš kažnjenik, zvao se Zdenko Jungić, bio je u jednom paviljonu blizu moga, inače iz Prijedora. On je meni pričao kako je on sudjelovao jedanput u sahranjivanju jednog kažnjenika, ali to se ne zna koji je kažnjenik. On je imao jednu noćnu smjenu rada i vratio se Тоа је са те смене око 4 или 5 сати ујутро. И тек што је био легао, дошао му је собни старешина и рекао њему, још некој двојица, онда било још четворо људи из други павилјона, да се дигну, да се јаве доктору Никол Николичу у болницу, да требају нешто обавити. То нешто. До те мјере се питање смрти као сакривало. После, кад је било више мртви, поготово 51. године, онда су развили систем да их се сахрањује у неком од ближњих градова, то су били Ријека, Бакар и тако даље, дакле, изван Голог отока, а чак, што ја исто нисам никад знао, и на Мирогоју у Загребу. Во меѓувреме, Хрватскиот државен архив не извести дека ни е одобрено барањето за увид во документацијата од Голи оток. Ни подготвиле списи од кои можно да се открие местото на гробот на Брашнаров. Sve je govorilo da se treba obratiti državnom arhivu ispred tu gdje smo sada i potražiti šta oni imaju. На почетокот од нашето патување, не можевме ни да замислиме дека документите за потресните голоточки судбини се архивирани во толку раскошен амбиент. Верувам дека малкумина имале можност да ја прелистуваат оваа книга. Оригинална е. Прелетуваме преку мноштвото имиња. Каква иронија, имиња кои во себе го кријат ужасот на Голи оток, напишани со краснопис. Во регистерот под буквата Б го наоѓаме името кое најмногу не интересира. Брашнаров Тодор Панко. Татковото име и датумот на раѓање се поклопуваат. Веќе со сигурност знаеме дека е тој. Во графата за забелешки пишува: „Умрел.“ И потоа го пронаоѓаме и клучниот документ број 8, список на починати затвореници. Подреден број 23 е Панко Брашнаров. Во графата каде се наоѓаат посмртните остатоци стои шифра МРГ 1473442. Ни помага искуството на Драган Бешкер. Тоа е шифра за гробиштата Мирогој во Загреб. Не можеме да дојдеме при себе од помислата. Го најдовме гробот на македонскиот патриот, творецот на ВМРО Обединета, свидетелот на двата Илиндена, современикот на Гули и Алабакот, искрениот пријател на Ризов и Чуповски, соборецот на генерал Михајло Апостолски, блискиот соработник на Рацин, Ченто и Пирузе, народниот учител Панко Брашнаров. Човекот кој пред своите очи визионерски ги виде разбрануваните Пчиња и Вардар до Места и Бистрица, како силно ја прегрнуваат напатената македонска земја. Го направивме она што никој 60 години не успеа. Сменивме мал, но значаен дел од македонската понова историја. За Панка Брашнарова се тврди да је сахрањен на Мирогоју. Како и шта даље, видјет ћемо. Но од Мирогој разочарување. Иако во архивските списи е заведено дека Брашнаров е закопан таму, оттаму ни одговорија дека во нивните документи го нема. И ја уопће не сумњам да је се десило, значи, претпостављам, готово сам сигуран да је се десило исто као у случају мога дједа, значи, да је након 15 година да су кости ексхумиране и спремњене у заједничку костурницу, јер очигледно нико се није, будући да ви у Македонији исто нисте знали гдје он почива, да је премештен у заједничку костурницу. Мали је проблем ово сад што смо открили, да је у биљешци Савезног СУЗУП-а, како се скраћено каже, да је он сахрањен на Мирогоју, али су нам у први мах рекли да га немају у евиденцији, тако да ће то бити, надајмо се, ипак ријешиво, овај, недоумица, да ће се установити гдје је сахрањен. Во Мирогој веќе не очекуваат и ни го покажуваат овој документ кој утрото го нашле, матичната карта на покојникот Панко Брашнаров. Неговиот гроб не е ниту на Голи оток, ниту во Риека или Бакар, ниту пак телото му завршило в море. Вечното почивалиште му се наоѓа тука, на градските гробишта Мирогој во Загреб. Посмртните останки му се погребани во 1953-та, две години по неговата смрт, што ги потврдува исказите на Цвајот дека тој лично го закопал Брашнаров на Голи оток и на хрватските голооточки ветерани дека мртвите биле прво закопувани на островот, а подоцна ексхумирани во гробишта на копно. Ова е локацијата 147А на градските гробишта Мирогој во Загреб, две години по смртта на Голи Оток. Во 1953 година, посмртните останки на Панко Брашнар се донесени овде и закопани токму тука на оваа парцела. Тие лежеле тука цели 18 години, кога во 1971 се преместени на друга локација, стотина метри подалеку од оваа. Ова место на кое Брашнаров бил закопан во посебен гроб биле партизански гробишта. Но според тогашните закони, ако после 15 години покојникот никој не го побара, неговите посмртни останки се преместуваат на друга локација. Така било и со Панко. Парцела 154. Ексхумираните коски на Панко во 1971 година се донесени овде. Тој е закопан токму во оваа гробница, но и тука не го наоѓа својот вечен мир. Гробиштата во Мирогој се преуредувале. Гробот на Брашнаров повторно никој не го бара, а за местото каде што е закопан никој не плаќа гробарина, па затоа неговите посмртни останки доживуваат уште една, последна ексхумација. Она што државата не успеа да го направи 60 години, го направи екипата на КОД. Ова е гробот на Панко Брашнар. Напуштен, анонимен, заборавен. Заедно со уште неколкумина жртви од тогашниот режим, почива во оваа гробница. Сончевите зраци тешко се пробиваат низ крошните на разгранетите борови. Врз оваа осамена, напуштена и заборавена гробна парцела, никој никогаш не оставил китка цвеќе. Никој никогаш не застанал за со одсутен поглед да запали свеќа во знак на почит кон една жртва на режимскиот недовет. Само боровите иглички врз пропаднатата црвеница ја пробудуваат совеста на оние кои сѐ уште немаат сон поради Панко во мислите. Северниот крај на гробиштата Мирогој, веднаш до крематориумот. Контури сѐ уште видливи. Неколку квадратни метри гробница. Во неа коски. Работа за форензичарите, доколку македонската држава сака да го врати народниот учител Панко дома. Затоа што малкумина се големите, светите, Македонците кои не задолжија, та коските да им ги оставаме расеани по светот.